Обштинската организација на Црвен Крст Кочани од денеска почнува со работа во нови простори, што се лоцирани во централното градско подрачје во близина на зградата на Обштината. На површина од околу 130 метри квадратни, обезбедени се приемен простор, две канцеларии, сала за состаноци, сала за предавања и обуки, магазински простор и мала кујна со санитарен јазол. На свеченоста по повод предавањето во употреба на просториите присуствува генералниот секретар на Македонскиот Црвен Крст Саид Саити, представници од локалните самоуправи во регионот во кој действува општинската организација, соработници и волонтери на Црвен Крст како и граѓани. Навистина е гордост што денеска сме заедно тука и заедно обезбедивме да општинската организација Кочани има вакви простори како што ги имаме сега позади нас. А тоа е уште еден одраз и символ на солидарноста на луѓето, на институциите, на граѓаните, на волонтерите, сите луѓе добронамерни кои придонесоа да создадеме вакви услови за работа на општинската организација. Благодарност кон локалните самоуправи кои ги покриваме со нашата работа, кон сите оние донатори и луѓе добронамерни кои придонесоа да се направи една ваква зграда. Ветуваме дека ќе продолжиме да работиме секако за доброто на граѓаните, но секако со едни услуги кои ќе бидат веројатно дизајнирани и избогатени со една содржина која би била многу посеопфатна, многу поадекватна, многу попотребна на луѓето, секако дека се тоа би го правеле во заедничка спонатамошна соработка со сите кои претходно ги спомнав, а очекувам да ни се приклучат и придружат овој и останати кои присутните ги поздрави и секретарот на општинската организација на Црвен Крст Кочани Деанчо Арсов, при што се заблагодари за досегашната подршка за обезбедување на просториите, како и за успешното работење на организацијата. Во рамки на свеченоста по повод отворањето беа доделени признанија на представници од локалните самоуправи на Македонскиот Црвен Крст како и на други соработници. За купување на просторот и за опремување со мебел и друга опрема, инвестирани се околу 12 милиони денари, што Обштинската организација на Црвен Крст главно ги обезбеди од собствениот буџет, но и со подршка од бизнис секторот, локалните самоуправи и од Македонскиот Црвен Крст. Освен новите простори, Црвен Крст од Кочани ќе продолжи да ги користи и досегашните, во кои ќе се изведуваат придружни активности и акции за доброволно крводарување.